Судот за човекови права нема ниту надлежност, ниту мок врз извршување на пресудите кои ги носи за земјите членки, изјави денеска Роберт Спано, председателот на Европскиот суд за човекови права, кој неспроведувањето на 16-те пресуди на Европскиот суд од страна на Бугарија за непочитување на правата на македонците таму ја упати на адреса на Советот на министри на Советот на Европа. Кога доаѓа до имплементацијата и извршувањето на судските одлуки на Советот на министри е да го надгледуваат овој процес. И во тој контекст многу е јасно дека целосен легитимитет и надлежност на системот. Причина за постоењето е дека кога Европскиот суд за човекови права ќе донесе пресуда за некоја земја членка, земјата членка со тоа што е подписничка на конвенцијата направила суверен избор дека ќе ги почитува пресудите на судот. Тоа е логиката на целиот систем. Но повторно, кога се работи за поединечни случаи, на Советот на министри е да го надгледуваат, а не на судот. Спано при тоа, коментирајќи го неспроведувањето на 16-те пресуди од страна на Бугарија, подсети на генералните принципи на Советот на Европа, со кои секоја земја членка е обврзана да ги почитува пресудите на судот и да ги исполнува доброволно и во духот на конвенцијата која подпишала. Кога судот носи одлука, судот ако најде нарушување или штета на вклучените страни, носи мерки кои треба да ги преземе посочената земја. Секако може да имате и следни пресуди кои ќе се случат и судот повторно да ги констатира истите прекршувања. Но секое понатамошно извршување на пресудата, дали со промена на националните закони или со плаќање на штета од земјата, се надгледува од Советот на министри. Председателот на судот за човекови права за досието на земјава во делот на правото на фер судење, за кое Македонија имаше неколку осудителни пресуди, рече дека еден од позитивните поместувања во македонското судство е реформата, особено во Врховниот суд и во апелацискиот, да се ограничи најмногу што е можно трењата на судењата. Но како и за оваа земја и многу други земји од Советот на Европа, ова е актуелен предизвик. Мојот генерален одговор би бил дека ова е процес кој гледам дека се третира многу сериозно на национално ниво во земјата. Инаку пред судот за човекови права, информираше Спано, против Македонија во моментов се водат вкупно 300 случаи, но тој денеска немаше прецизна бројка колку од овие случаи се поднесени за дискриминација од страна на државата по етничка, верска или расна основа. Oh.